Вие сте со SPS на Македонски. Денешниот билтен. На застапник против абортусот му беше издадена забрана за во парламентот на Јужна Австралија. Австралијките меѓу стотиците жени кои ќе покренат нови обвинувања против починатиот собственик на Хароц. Европската Унија и вчера упати порака дека продолжувањето на пристапниот процес за Македонија зависи од уставните измени. На активистка против абортусот и беше издадена забрана за државниот парламент во Јужна Австралија. Гардијан објави дека председателот на горниот дом, Тери Стивенс, како причина за забраната, ги наведе поплаките за заканувачкото однесување од страна на Джоана Хоу. Господин Стивенс му кажа на парламентот дека добил голем број поплаки од членовите на законодавниот совет, кои тврделе дека професорката по право од Аделејд ги навредувала и користела застрашувачки тактики во незината кампања за да побара поддршка за нацрт законот што го забранува абортусот во Јужна Австралија. Универзитетскиот академик бурно реагираше на забраната, велики за Sky News дека потегот е застрашувачки и антидемократски чекор на австралиските власти. All I did is what any member of the public and campaigner should be able to do, which is speak to MPs about how they are going to vote on a particular issue. This is the democratic process, and these people are paid over $215,000 a year to represent South Australians in the Parliament. Министерот за имиграција одби да ѝ даде виза на Кендис Оуенс, конзервативна коментаторка од Соединетите Американски држави. Тони Берк вели дека господја Оуенс го минимизирала Холокаустот, ги обвинила муслиманите дека започнале со робство и има капацитет да потикне раздор во речиси секоја насока. Министерот за имиграција вели дека националниот интерес на Австралија најдобро се служи ако Оуенс е на друго место. Оуенс беше резервирана за говорни ангажмани во пет градови низ Австралија во ноември. Сојузната опозиција, еврејските групи и други повикаа турнејата да се откаже. Неколку австралијки се меѓу стотиците кои излегуа со нови наводи за злоупотреба против починатиот собственик на Хароц, Мухамед Алфаид. Не е јасно колку австралици поднесоа обвинувања, но правниот тим кој работи на случајот против починатиот египетски милиардер вели дека со нив контактирале голем број жени од целиот свет, вклучително и од Австралија и Соединетите Американски држави. Адвокатот Брус Драмонд вели дека наводите укажуваат на масовна злоупотреба. As of today, we've now had inquiries from over 421 people. I say that again, we are handling 421 inquiries. The majority of those contacting us are from the UK, but the claims against Harrods and Fayad are still coming in from all around the world. Австралиската безбедносна разузнавачка организација вели дека конфликтот на Блискиот исток директно не инспирирал големи инциденти поврзани со домашен терор. Годишниот извештај на ЕСИО вели дека во Австралија се случиле 5 терористички напади, прекини или сомнителни инциденти во последниот квартал од минатата финансиска година, а конфликтот на Блискиот исток не бил најголемата мотивација. Сите случаи се однесуваат на млади луѓе со оружје, со нарушено ментално здравје, кое е фактор за многу инциденти, а други вклучуваат националистички или расистички насилни екстремисти. ЕСИО вели дека нападот на Хамас врз Израел и одговорот на Израел во Газа го забрзале и влошиле порастот на политичката поларизација и нетолеранција ширум светот. Нов извештај покажа дека времето и климата во Австралија продолжуваат да се менуваат, со поекстремни топлотни бранови, подолги сезони на пожари, поинтензивни обилни врнежи и зголемување на нивото на морето и океанот. Бирото за метеорологија Сесајро го објавија својот двогодишен извештај за состојбата на климата за 2024 година, кој открива дека 8 од 9 најтопли години забележени во Австралија се случиле под 2013 година. Извештајот исто така покажа дека намалувањето на емисиите на јаглерод мора веднаш да се забрзаат за да се постигнат целите на Австралија за 2030 година. Доктор Джейси Браун од CSIRO вели дека иако задачата за пресврт на работите нема да биде лесна, ова е нешто што не можеме да си дозволиме да го игнорираме. It's sobering and it's a tough one. 7 years for the whole globe to turn around. If we do go past that, there is still hope to then bring it back to 1.5, but that's a lot harder once the greenhouse gases are out there to bring it back down, and some of the effects won't be reversible. We do have the technology out there. I try to remain positive and optimistic that we can pull that together.
Образовните власти велат дека соработуваат со персоналот, учениците и родителите од училиштето во Мелбурн, каде што едно момче загина, а уште четворица беа сериозно повредени кога автомобил удри во нив во вторникот попладне. Четирите преживеени деца се во тешка состојба по несреќата надвор од Auburn Sound Primary. Оделот за образование вели дека нуди било каква поддршка, додека министерот за образование Бен Керол посочи дека внимателно ја следи ситуацијава. Во тека истрага од страна на полициската единица за судири, при што инспекторот Крек Мекевој изјави дека полицајците се исто така акутно свесни колку е болна ситуацијава. It's a tragic circumstance. It's really tough for everybody involved, from the community, the school community, the locals, the first responders, ambos, for police. It's really tough. These events are always hard where there's death and serious injury. But especially difficult when there's children involved. Нови повици за поефективни и културолошки соодветни финансиски услуги, бидејќи се зголемуваат поплаките од абориджините и жителите на теснецот Торес. Австралиската управа за финансиски жалби вели дека примила повеќе од 3100 поплаки од луѓето од Првата нација минатата финансиска година, 25% повеќе во однос од претходните 12 месеци. Вообичаените проблеми вклучуваат неовластени трансакции, често поврзани со измами и доцнење во справувањето со барањата за осигурување. Заменик на главниот народен правобранител на управата Джон Смит вели дека имало и скок од 17% во жалбите поврзани со финансиски тешкотии. There really is a need for First Nations people to be able to engage with First Nations mob when they ring a financial firm, and particularly for those firms to be able to identify that they are talking to a First Nations person. Лидерот на Либералната национална партија на Квинсленд Дејвид Кристофули положи заклетва како 41-виот премиер на државата од страна на гувернирката на државата Дженет Јанг. Тој е првиот премиер на Либералната национална партија во Квинсленд по мандатот на Кембл Ньюман од 2012 година до 2015 година, со што заврши времето на лабористите во управата со Квинсленд. Господин Кристофули водеше консистентна кампања за да нема промени во неговиот 19 членски кабинет, доколку биде избран. Тој вели дека сака прво да разговара со пратениците пред да донесе било каква одлука. И тој вели дека сака да ги донесе своите политички приоритети, вклучително и план за зголемување на казните за младите престапници. It's no ifs, buts or maybe. Making Queensland safe laws will be laws by Christmas. And that means there will be two sittings of Parliament to finish this year. I made a commitment to Queenslanders that there would be a committee process, even though we were taking that to the election. I just want to make sure that those laws have the opportunity to go through that process, but they will be laws by Christmas time. Вчера Македонија доби уште една порака од Европската Унија дека тоа што е договорено и подпишано треба да се спроведе. Имено, подпаролката на Европската комисија Ана Писонеро рече на пресконференција дека продолжувањето на предстапниот процес за Македонија зависи од уставните измени за кои земјата се обврзала дека ќе ги спроведе. Таа потсети дека председателката на Европската комисија Урсула фон дер Лајен минатата недела беше во посета на земјите во Западниот Балкан, вклучително и на Македонија, при што јасно нагласи дека целта на земјата е да ги почне преговорите по кластерот основни вредности што е можно поскоро. Една нова анкета сугерира дека американските гласачи се приближуваат до председателските избори со длабок немир за тоа што би можело да следи откако ќе бидат познати резултатите. Истражувањето на Associated Press и NORC центарот за истражување на односи со јавноста покажа дека 4 од 10 регистрирани гласачи се крајно или многу загрижени за можни насилни обиди да се поништат резултатите. Наодите од истражувањето зборуваат за постојаната загриженост за кревкоста на демократијата на нацијата, речиси 4 години по одбивањето на поранешниот председател Доналд Трамп да ги прифати резултатите од изборите во 2020 година. Джери Филд од Associated Press вели дека истражувањето покажа дека најголем дел од загриженоста последователно се врти околу републиканскиот кандидат. Only about one-third of voters expect former President Donald Trump to accept the results and concede if he loses. The same concern does not apply to Vice President Kamala Harris. Nearly 8 in 10 voters said Harris will accept the results and concede if she loses. И од најновата курсна листа за денеска.
Еден австралиски долар се менува за 0,60 евра, 0,65 американски долари и 37,05 македонски денари, додека еден американски долар се менува за 56,41 македонски денар, а пак 1 евро за 61,14 македонски денари. И од временската прогноза за главните градови утре, во Перт сончево со температура до 35 степени, Аделејд сончево температура до 35 степени, во Мелбурн сончево со максимална температура до 27 степени, во Хобарт повремено облачно и температура до 27 степени, во Камбера облачно, температура до 25 степени, во Сиднеј облачно, температура до 22 степени, Бризбен врнежливо со температура до 27 степени, во Дарвин врнежливо со услови за бура и максимална температура до 33 степени, во Алис Спринг сончево со максимална температура до 38 степени. Сакате ли да чуете повеќе прилози како овој? Слушате подкаст преку Apple Podcasts, Google Podcasts, Spotify или од каде и да ги добивате вашите подкасти.